Денеска ова е еден континуитет кој што го имаме ние како Министерство за земјоделство со Државниот инспекторат, фитосанитарната лабораторија, градоначалникот исто овдека, бидејќи сезоната е сега токму на праската. Со сите оние, навидум, почетни проблеми со кои се соочуваме ги надминуваме, а тоа е пред се институционалната соработка, можноста за трговците и откупувачите да пласираат добра роба на странски пазари. Може да кажеме дека 60% од вкупниот извоз на праската од Македонија оди на рускиот пазар и знаеме со што се соочувавме таму во последната година, тие проблеми се надминати, но мора да бидеме внимателни. Со однос на тоа, значи, денеска, еве, гледаме дека се товари робата, оди за Русија, првите камиони веќе се влезени и нема никаков проблем од она што се плашеа многу трговци, дали ќе бидат вратени и слично. Значи, од тој аспект очекуваме и понатаму да продолжиме. Може да напоменам дека Државниот инспекторат е отворен за соработка, постојано, значи, имаме инспектори, трговците и робата не смее да чека. Во делот за анализите кои што треба да се работат од фитосанитарната лабораторија, исто така е отворена, дежураат сабота, недела за примање и издавање на анализи, се со цел да бидеме ефективни и експедитивни во делот во кој што е наша обврска, а тоа е производот што побргу да помине, да се извезе. И сега она што може да го видиме дека сепак и она што најмногу ги засега и земјоделците и реакциите во последно време, тоа е цената. Цената се движи во зависност од квалитетот.